почитувани проректори, декани и професори, почитувани гости, представници на медиумите, драги наши студенти, добре дојдовте на првиот академски час во новата студиска 2015-2016 година. Денес задоволството да бидеме ваши домакини е уште поголемо. Тоа е првиот академски час за новите студенти на Универзитет Гоце Делчев, каде 8 години младите од регионот и пошироко имаат можност да доживеат поинакво образовно искуство. На првиот академски час во оваа свечена атмосфера, дозволете да ви се обрати заменик министерот за образование и наука во владата на Република Македонија, господинот Спиро Ристовски. Повелете. Почитуван ректор на Универзитетот Гоце Делчев, во штип професор доктор Блажо Боев, почитуван професор Саша Митрев, прв ректор на Универзитетот Гоце Делчев, ваше високо преосвештенство, почитувани проректори, декани, продекани, професори, асистенти, драги студенти, нека е среќен почетокот на новата академска година. Пред вас е уште една нова генерација студенти, што треба да ја водите напред и уште една можност да се покажете како еден од најдобрите универзитети во земјата. Драги студенти, со сигурност можем да потврдам дека сте во добри раце. Наставниот кадар на факултетите и академиите во составот на Универзитетот Гоце Делчев, секоја академска година се надминува во посветеноста, работата и ангажманот во реализацијата не само на наставата, туку и на бројните проекти што креираат најразлични можности за вас, студентите. Не би сакал многу да набројувам статистички податоци, некогаш е тоа прилично досадно, затоа што секако тешко се помнат, но ќе ви посочам неколку примери зошто треба да сте спокојни дека сте избрали институција во која ќе можете вистински да научите, да се надградите, и по дипломирањето да заминете како вистински професионалци во својата област, опремени со применливи вештини и знаење. Универзитетот Гоце Делчев во 2007 година започна да работи со 7 факултети и една висока школа. Денес број 12 факултети, 3 академии, повеќе од 100 студиски програми. Ова укажува дека универзитетот ги следи трендовите во економијата и индустријата, технологијата, трендовите на пазарот на труд и стопанството, а потоа соодветно ја прилагодува својата понуда на потребите и интересите на новите генерации. Сега во оваа прилика, дозволете на првиот академски час да се обрати ректорот на Универзитетот Гоце Делчев во Штип, професорот Блажо Боев. Повелете. Почитувани студентки и студенти, може би треба само студенти, меѓутоа, мислам дека можеме и надвор од јазичните правила во овој за вас исклучителен ден во животот. Ден во кој се отвараат вратите на најубавиот дел од животот, на еден млад човек. Дел во кој се формираат вашите животни определби. Дел во кој доаѓа до израз вашата огромна енергија за стекнување на знаење, за критички погледи на животот и реалноста, за промени и за ваш проактивен однос кон тоа што значи студирање и студентски живот. Почитувани, може би било правило или пак инерција во вакви моменти да се зборува за универзитетот. Што е тој, каква е неговата историја и структура, какви се студиските програми, каков е начин на студирање и слично. Но јас сепак мислам да во овој момент зборам за вас и за тоа како да станете успешни во вашиот живот. Формулата за тоа да бидете успешни не е многу комплексна. Се состои само од еден збор, проактивност. Во оваа прилика дозволете ми да наведам само два момента кои се исклучително важни за време на вашето студирање, а тоа е имате проактивен однос кон студиите. Бидете активни учесници во програмите за размен на студентите. Мислам дека тоа е многу поважно од сето останато. Во денешниот свет на големи можности,
и достап на најширок спектар на информации. Прашањето кое се поставува за успех не е повеќе дали можеме, туку дали сакаме. Сите или барем скоро сите имаат некоја форма на компјутер кој е доволен за пристап кон информации кои на човекот му се потребни како би тргнал во реализација на своите идеи. А за нивната реализација никош не било подобро време од оваа денес. Затоа мислам дека кон проактивноста треба да сите да тежнееме. Почитувани студенти, проактивноста ја отвора вратата на можностите, кои ни се отвараат и тогаш кога не сме сами способни да ги оствариме сите своји желби. Но тогаш тука е вмрежувањето со другите. Проактивноста е особина која ви помага на сите нивои, и тоа како во приватниот живот, така и во обществениот. Со тоа се станува препознатлив во идните животни активности. Проактивноста создава добар прв печаток, но исклучително е важно работата да се одработи, а со тоа да се докаже и оправда вашата првобитна желба и мотивација. Во спротивно се остава впечаток на површност и се поставува прашањето зошто сме сакале нешто да направиме, односно дали сме сакале на вистина да направиме нешто што не исполнува. Нешто што не прави среќни и поради тоа што сакаме со тоа да им помогнеме и на другите, или пак тоа сме го направиле само поради собствената краткотрајна корист. Заради нови активности во нашата биографија, во која не може да се најде вистинска причина. Јас ќе споменам само една мисла од еден голем филантроп, тоа е Ворен Бафет. Познатиот филантроп и еден од најрелевантните луѓе во една прилика рекол занимлива работа за втората причина, тоа гласи: прифаќањето на работни задачи за избогатување на нашата биографија е исто како да го зачувате сексу за после 3 години. А мислам дека ќе се согласите со мене, тоа не е добра идеја. Размислите зошто нешто работите. Пронајдете се себе, пронајдете ги своите искрени мотивации, па така и вашата работа ќе ја добие вистинската смисла. Разбудете се и прашајте се едноставно, дали сакате да пловите на брановите на животот или ќе дозволите тој да ја потисне во неговите длабочини. Бидејќи човекот кој цел живот го работи тоа што го сака, тој во стварноста и никогаш не работи. Тој ужива работејќи. Затоа, почитувани студенти, од денес колеги, рамноправни членови на академската заедница, бидете проактивни, бидете мотивирани и студирате го наискрено тоа што го сакате. Земете го од вашите образовни курикулуми и онаа што ќе ви треба во животот. Немојте да трчате по оценки, тие сами ќе дојдат. И тие се важни, но не најважни. Учите со разбирање и логика, изградете вашата личност на основите на трајните човечки вредности, како што се искреноста, хуманоста, толеранцијата, чувство за грижа кон послабите и хендикапираните, чувство за заедничество и припадност кон заедницата. Почитувани, после завршувањето на вашите студии, кога ќе отидете на некој конкурс за работа, кога ќе отидете во реалниот живот, ќе забележите дека структурата на прашањата која ќе се најде пред вас е далеку поинаку од онаа што можеби сте го очекувале, а таа се однесе во наследно. Од еден, додатоците на основното ваше универзитетско образование, кои не ја покажуваат само цртата на вашите интереси, туку зборуваат и за вашиот предприемачки карактер и вашиот проактивен однос со тоа со што станувате многу поприфатливи за работувачите. Од два, некои од прашањата се однесуваат за изборните предмети кои сте ги вклучили во вашето образовен курикулум, кои вештини сте ги совладале, со што се занимавале надвор од образовните курикулуми. По три, кои курсиви сте ги посетувале, дали сте биле активни во студентските организации, работилниците, да така наречете soft skills вештини, натпреварување. Тоа се многу нестандардни прашања со кои работувачите сакаат да ги согледаат вашите способности, сакаат да ја видат вашата проактивност. Почитувани, мора да бидете свесни за тоа дека работното време од 8 до 16 е одамна минато. Денес кога работените се бара да ја живеат својата работа, да ја сакаат својата работа и да им е грижа за истата. Затоа научите да бидете проактивни, бидејќи тоа е исклучително позитивна работа. Почитувани студентки и студенти, бидете активни учесници во програмите за размена на студентите. Ова е исклучително важно за вас како студенти. Немојте да имате било какви резерви во однос на тоа дали треба да се вклучите во програмите за размена на студентите. Јас ќе ви наведам неколку причини поради кои треба да одите на студентска размена или стручна пракса во странство преку Erasmus програмите и можностите кои ќе ги понуди универзитетот. Ќе наведам неколку моменти кои ќе уверат дека тоа е правилен чекор. Од еден, релевантни истражувања кои се однесуваат на студентските размени и живот во друга земја го потврдуваат следното. Престојот во странство ја развива креативноста, флексибилноста и способноста за комплексно размислување. Се разбира ако постои подготвеност за прилагодување и отвореност кон новата култура. Од два, исклучително се важни истражувањата кои се спроведени, кои се однесуваат на психолошкиот придонес од животот во странска држава.
Ове испитувања покажуваат дека студентите кои се прилагодиле на другите култури и студентите кои покажаа отвореност и разбирање кон другите, кои се различни од нив, имаат развиено поголемо апстрактно мислење. Тие многу побрзо и полесно ја научиле поврзаноста помеѓу различни идеи и концепти, многу полесно ги поврзувале, иако на прв поглед немало многу сличности. Почитувани студенти, затоа активно вклучете се во програмите за размен на студенти. Престојувате еден или два семестри во странство, на други универзитети, запознајте ги другите култури, видејќи со тоа че го збогатите начин на социјалното размислување, че развиете комплексноста, флексибилност и креативност во размислувањето. Резултатот од ова ќе биде дека ќе бидете поприфатливи и попрофесионални и поуспешни. Токму поради ова и работодавачите голема предност при работувањето даваат на кандидатите кои имаат некакво искуство во странство. Драги студенти, студирањето не е само настава и времето поминато на факултет. Универзитетот ви нуди можности за артикулација на вашите интереси, мотиви, желби, хобија преку универзитетските и студентските центри, како што се Универзитетскиот спортски центар и културен центар, Универзитетското радио и ТВ, библиотеките и уште многу други можности кои можете да ги креирате со вашите колеги. Од мене како ректор на универзитетот, че имате секогаш поддршката за идејата во која верувате и за која сонувате. Да живеат студентите, да живеат професорите, да живее нашата академија во Институтот за образование.